Заштита на правата постои повеќе од една година. Вие сте еден од основачите и член на овој комитет. Може ли ни кажете нешто повеќе за тоа, зошто сте член токму на овој комитет и зашто всушност станува збор? Значи, зошто сум член на овој комитет, како политички затвореник во мандатот на ВМРО-ДПМН, како жртва на една политичко-полициска монтировка со во карикатурата отсутството тогаш па се уште спроведено од нивна страна, дојде до тоа што дојде, случајот мој е познат на јавноста, и веднаш ми се роди таа идеја, значи јас сум еден од идејните творци за формирање на овој комитет, да појаснам, бидејќи називот на комитетот не ја објаснува мотивацијата и суштината. Во овој комитет за заштита на човекови права се обединети скоро сите политички затвореници од мандатот на ВМРО-ДПМН, од владењето на таа партија, и фактички од сите спектакуларни монтировки кои ги спроведува, луѓето кои се жртви на тоа членуваат во овој комитет, бројот не е мал, тоа е бројка од некои 300 до 350 луѓе, неистомисленици или противници на таа власт. Идејата, значи мотивите за формирање, идеите, целите на овој комитет, по-подробно ќе бидат објаснети на основачката сега конференција, која што следува кроз неколку дена, и каде што повични луѓе од правото, повични од мене во тој дел, ќе ја објаснат суштината и законските промени кои ги бараме. Значи, основната идеја, едноставно кажано, е да придонесеме во реализирање на реален, вистински правен систем. Не оваа карикатура, оваа слуга на власта која до сега судеше, за да ова зло не се повтори, за да не го доживее тоа и некој друг, трети и така натаму, да се востанови правна држава. Гледаме дека новата власт има такви интенции, гледаме исто така и дека не брзаат многу, меѓутоа тоа е основна работа во државата која треба да се смени и треба да се побрза, така да и ние како волонтери, како цивили, сакаме да помогнеме во тој процес. Вие сте една од жртвите на овие политички монтирани случаи. Зборуваа се актуелни прашањата околу условијата во затворите низ земјата. Може ли да ни кажете какво е вашето искуство? Какви се условијата во затворот во Шутка? Условијата се лоши. Во затворот во Шутка мислам и полоши од затворот Идризово, каде што беше премиерот. И во Шутка се обавува притворот, нели, оној незаконски притвор кој предходната власт го спроведуваше за цело време и заради кој целокупното наше правосудство и обвинителство имаше секоја година замерки од Европската комисија и од релевантните институции меѓународни кои го проценуваат нашето општество и нашите институции, во случајот квази институции и обвинителството и судството, па и полицијата во тој период. Иначе, се слагам во рете што тоа што премиерот ја посетил, го посетил Идризово, треба да ја посети и Шутка. Меѓутоа, треба да ги посети причините за полнењето со невини луѓе на тие затвори. Тоа се обвинителството и судството. И се надевам дека предизборните ветувања за генерален реизбор ќе се спроведат. Новата влада изготви предлог закон за уредување на основите и начинот за воспоставување на одземените човекови права во судските постапки. Вие како комитет имате изготвено своји забелешки по овој предлог закон и своји сугестии кои што ќе бидат промовирани на конференцијата во сабота. Кои се конкретно вашите забелешки? На што најчесто се однесуваат? Се однесуваат на многу работи, јас тоа би го оставил на, се каже, на самата конференција од луѓе повични во таа област од мене, бидејќи јас сум во правото лаик, таму ќе говорат професорите Калиджиев, Фрчковски и други говорници кима. Така да во тој дел деталите ќе ги кажат тие. Бидејќи, како што знаете, последиците од кршењето на човековите права, пред се
по оние на кого се прекршени. По манирот да тоа стане една нормална работа, да се крша човекови права во секоја судска постапка, значи покрај тие последици, последици и материјални, има и обштеството. Значи, пред се тие оштети кои заради лошо водени или незаконски водени постапки, на крајот ги плаќа државата кон оштетените граѓани на оваа држава. И по основа на прекршените човекови права, и по основа на материјална и нематеријална штета. Она што јас лично го мислам и што се залагам да влезе во значи, концептот на комитетот и во законски барања да се артикулира, е да нема зошто Република Македонија да ги плаќа грешките на некои извршители на власта, кои наместо да бидат обвинители, судии и да работат својата работа, работат по нечив налог и работат незаконски, непрофесионално на нечива штета. А таа нечива штета се стотици илјадници граѓани на Република Македонија, кои, еве да речеме, не се слагаат со власт. Тоа е 17 век и тоа не сме да се дозволи понатаму.